состојбата во Македонија во однос на ракот на грлото на матката, превенцијата на оваа болест и се разбира за она кое меѓу другото да речеме еден негативен факт или информација е дека Македонија заостанува во овој дел, поточно во борбата против рак на грлото на матката и далеку од исполнување на целта за опфат на 70% од жените со скрининг до 2030 година со цел целосно искоренување. Повеќе за ова, поточно оваа информација која што пристигнува од Сдруженијето за емансипација, солидарност и еднаквост на жените, Вања во продолжение ќе зборува со представник од Сдруженијето, а тоа е Дарко Антик, кој што е програмски координатор на истото. Па верувам ќе слушнеме повеќе детали. Вања, добро утро. Добро утро, Вања. Добро утро, колеги. Утрински поздрав до вас во студиото и секако утрински и денеска ќе си ги поздравиме сите гледачи кои што и овој нов работен ден го почнуваат токму во наше друштво. Како што најавивте, денеска на терен ќе се информираме за една исклучително важна тема поврзана со женското здравје, а тоа е ракот на грлото на матката, односно ќе зборуваме за превенцијата, за недостатоците во скринингот и за тоа како истиот може да се подобри. Наш денешен соговорник е Дарко Антик, програмски координатор во Сдруженијето ЕСЕ, која што со години наназад ја анализира и истражува, меѓу другото, токму и оваа тема. Дарко, добро утро, благодарам што сте дел од ова издание на нашата утринска емисија. Една од последните анализи на вашето здружение содржи наоди токму на оваа тема, па ајде да почнеме со статистиката, односно што покажуваат податоците во однос на тоа каков е опфатот со овој скрининг. Ви благодарам на поканата. Станува збор за многу сериозна тема, особено заради тоа што свесноста помеѓу жените за рано откривање и диагностицирање на овој тип на заболување, односно карцином на грло на матка, и како е ниско и како е всушност поле на кое што треба и да се работи и понатаму. Кога зборуваме за опфатот со програмата за рана детекција на малигни заболувања, конкретно на карцином на грло на матка, опфатот е од година во година се понизок и понизок. Пример, во 2023 година опфатот бил 13% од целната популација, а целната популација од 21 до 59 години. Во 24-та се намалува некаде на 11%, а во 25-та се опатени дури 7% од оваа популација, а генерално целта која што е поставена со оваа програма е опфат од 75% на жените кои што влегуваат во категоријата од 21 до 59 години. И она што загрижува е дека станува збор за всушност систем кој што опфаќа, доколку ги земеме во предвид статистиките, некаде една од вкупно 3 жени кои што влегуваат во оваа возрастна група, што е како поразително и всушност негативно и за жените и генерално за здравствената состојба во државата. И затоа кога ќе ја читате анализата и кога ќе ги видите наодите, зборуваме за тоа дека скринингот постои само на хартија, а во пракса всушност не се спроведува и генерално не станува збор за организиран скрининг, туку како програма која што постои, меѓутоа не ги допира до сите оние до кои што треба всушност да допре. Имајќи ги предвид овие бројки всушност кои што ги напоменавте, како Македонија е позиционирана на ниво на Европа кога станува збор за оваа тема? Македонија на ниво на Европа е на врвот, меѓутоа по лош показател. Особено заради тоа што имаме највисока стапка на ново диагностицирани случаи на карцином на грло на матка и во Европа и во регионот. Некаде околу 24%, стапката на ново диагностицирани е 24 на 100.000 жени, што е доста висока. Кога ги испоредиме со земјите во Европската унија и во регионот, пример е 5 пати повисока од Грција и Италија, пример. 3 пати повисока е од Словенија, па и двојно е од Србија, што е значително поразително.
и од 2017 до 2023 година исто така еден сериозен показател е дека во просек 77 жени умираат од ова заболување, кое што всушност со рана диагноза и ран третман може и како да се спречи и всушност да се спречи смртни случаи кај жените. Која возрастна група е опфатена во скрининг програмата за овој тип на малигнитети и на кој начин жените може да станат дел од самата програма? Како што кажав и претходно, целната категорија на жени која што се опфаќа со ова програма е всушност жени од 21 до 59 години, односно жени кои што во последните 3 години немаат направено ПАП тест. Секое тестирање, односно секој ПАП тест преку оваа програма е бесплатен и односно тестирањето се кај матичните гинеколози се надоместува од страна на Министерството за здравство токму преку оваа програма, а пријавувањето е едноставно, или треба матичниот лекар да ја повика жената, или жената сама може да се пријави преку интернет платформата која што постои, а тоа е screening.zdravstvo.gov.mk. Со самото пријавување на оваа платформа, всушност податоците се внесуваат во мој термин, матичниот гинеколог добива информација и треба да ја покани жената со конкретен датум и час кога треба всушност да оди на преглед. И она што сакам да го истакнам е дека жените не треба да чекаат да се случи нешто, и токму и тај целта на програмата, кога жените се чувствуваат здраво, да направат тест со цел рано да се открие одредена промена која што може всушност рано и да се третира. Во еден од претходните одговори во рамките на овој разговор имавте забелешка дека скринингот постои само на хартија. Што е тоа што ни недостасува за да имаме подобра имплементација во пракса? Она што е многу важно е дека системот треба да биде проактивен, а не да чека не жената да го бара системот, туку системот да ја всушност вклучува, односно да ја бара жената. Што се подразбира по тоа? Особено е важно да се работи на информирање. Дополнително важно е да се работи на проактивно поканување на жени, односно идентификување и повикување и вклучување на овие жени во рамки на оваа програма, односно повикување на скрининг. Она што е исто многу важно е да се работи на зголемување на средствата кои што се расположливи за спроведување на оваа програма за рана детекција на малигни заболувања, конкретно компонентата за карцином на грло на матка, заради тоа што средствата кои што се во моментот на располагање не се доволни за да може да се опфатат 75% како што е всушност поставена целта со оваа програма. Значи треба да се зголеми буџетот, доколку сакаме да имаме сериозен пристап и сериозен опфат на жени. Во Македонија недостасуваат, тоа е еден од клучните проблеми кои што долги години се провлекува наназад, а тоа е дека имаме недостаток на матични гинеколози. Во моментот функционираат некаде околу 160 матични гинеколози, а во 40 општини нема воопшто матичен гинеколог. Меѓутоа постои една опција, а тоа е мобилната гинеколошка амбуланта, која што повторно со капацитетите и средствата со кои што располага не опфаќа жени кои што се од доволно жени кои што се од рурални и од маргинализирани средини. Пример во 25-та биле опфатени 559 жени, што е доста ниска бројка. Значи, во вакви услови, кај што имаме недостаток на матични гинеколози, како треба да се работи на зголемување на опфатот, односно функционирањето на ова мобилна гинеколошка амбуланта која што постои. И многу е важно е дека моменталниот начин на тестирање, а тоа е ПАП тестот, треба постепено да се менува. И треба да се воведе еден друг тип на тестирање, а тоа е ХПВ ДНК тестирање, кое што всушност според европските програми кои што се успешни за скрининг, треба всушност покажува дека со овој тип на тестирање се добиваат многу подобри резултати во однос на класичниот ПАП тест. Вие имавте истражување посветено и на корупцијата во здравството, која што меѓу другото нотираше дека токму жените се
поранливи на корупција, односно кај нив ризикот да бидат изложени на корупција е поголем. А која е причината за ова? Кога зборуваме за изложеност на корупција, значи и жените и мажите се подеднакво подложни на корупција, меѓутоа жените се во многу почест контакт со здравствениот систем, особено заради тоа што се наоѓаат во различни периоди од животот, се наоѓаат во различни ситуации, особено за време на бременост, породување, добиваат гинеколошки интимни услуги, дополнително се грижат за стари лица и деца кои што всушност се во ситуација да во одреден момент се во многу поголем притисок да прифатат одредено коруптивно дело, односно коруптивно барање во споредба со мажите. Особено, например, за време на нашите истражувања покажа дека за време на бременоста или пак кога се грижат за болно дете, и кога ќе дојдат во контакт со здравствениот систем и доколку има некакво коруптивно барање, притисокот кај овие жени е многу повисок и прифаќањето на ваков тип на всушност барање е многу почест, особено барање на врски, давање на одреден тип на подкуп паричен, давање на одреден тип на подарок и така натаму. Пример, жените кои што со истражувањето кои што покажа всушност дека жените кои што се соочиле со некаков тип на корупција, една од 5 жени секако почувствувала некаков тип на притисок заради бременост или пак породување. Дарко, овде некаде ќе ви се заблагодарам уште еднаш за прифатената покана за овој разговор, за да можеме да ја актуализираме оваа тема, која што секако го на некој начин нели се однесува на здравјето на нашите дами. Во интерес на времето овде ќе го заокружиме нашето прво линковско вклучување за денеска и ќе потсетиме дека скринингот за рак на грло на матка е дел од програмата за скрининг и рана детекција на вкупно 4 типови малигни заболувања и исто така оваа програма е под надлежност на Министерството за здравство.